Почитувани гледачи, добродојдовте во неновото издание на емисијата «Наша тема». Мој денешен соговорник е господинот Ракип Маловски, председател на регулаторната комисија за домување. Господине Маловски, најпрво добар ден и добродојдовте во студиото на Нова телевизија. Добар ден и добро ве најдов и поздрав до вас и до гледачите на вашата телевизија. Благодарам. Најпрво, кога е донесен законот за домување, дали граѓаните го почитуваат и што предвидува тој? Законот за домување е донесен во 2009 година, а истиот почна да се применува во 2010 година. Со овој закон се регулира една многу осетлива област, односно тоа таа област е домувањето, што значи со него се предвидува како граѓаните да си самите себе да си обезбедат квалитетно стамбено колективно живење во стамбените згради. Што значи дека истиот најпрвен со самото донесување, што значи откако почна да се применува 2010-та, имаше малку негодување кај граѓаните, мислеа дека тоа представува некоја си дополнителна обврска на нивниот буџет, но со текот на времето сега веќе можам да кажам дека таквото мислење е веќе минато и почна на неговата примена да оди по нагорна линија, што значи почна веќе да се чувствуваат благодетите од донесувањето на овој закон за домување. Така, ајде накратко да ги запознаеме нашите гледачи за надлежностите и примарната дејност на Комисијата за домување. Регулаторната комисија за домување произлезе од самиот закон за домување, што значи со самото донесување на законот за домување и регулаторната комисија е дел од тој закон за домување. Надлежностите кои што ги има регулаторната комисија за домување пред се тие се, што значи најпрво таа донесува свој статут и деловник како и други правни и законски акти за своето работење. Понатаму таа се грижи за квалитетно стамбено живење на граѓаните. Понатаму друга надлежност е доставува предлог до министерот надлежен за област комуналната област, односно областта на домување. Понатаму врши издавање на лиценци на управители, потоа продолжување на истите лиценци, како и одземање. Исто така врши и периодични контроли на сите фирми кои што имаат добиено на лиценци, на тој начин што со тие периодични контроли се сака да се види дали се уште ги исполнуваат условите за добивање на тие лиценци. Понатаму други надлежности се кои доставува, да кажеме, предлог до надлежните органи кои што се во допир со домувањето, предлог за извршување, да кажеме, на некоја поплака или некоја преставка која што истата донесена, за да може да биде разрешена и така натаму. Исто така дава и мислење за стратегијата за домување и годишните програми кои што таа стратегија ја носи владата на Република Македонија. Исто така ги запознува сите засегнати страни за новините кои што се донесени во областта на домувањето. Тоа е вака во кратки црти надлежноста на регулаторната комисија за домување. Така, дали граѓаните имаат навика да се консултираат за нивни проблеми околу домувањето? Така. Граѓаните во однос гледано на доставените представки до регулаторната комисија за домување, но тука би сакал да ги прецизирам за која група на граѓани станува збор. Тоа е група на граѓани кои што живеат во стамбено колективните згради. Тие се убаво запознаени со законот за домување, исто така се запознаени со постоењето на регулаторната комисија за домување, така што од самото формирање и од 2010 од примената на овој закон, годишно од почетокот 2011-2012 добивавме дури по 1200 предмети од граѓаните, но со текот на времето почна веќе да ми е јасно на граѓаните колку е значењето на овој закон. Тие предмети добиваме и сега, да кажеме, во последниот извештаен период, гледајќи од јули месец 2016 до
декември 2016, негде тие барања се сведени на 150 барања, значи за овој 6-месечен период, 150 барања, кои што пред се однесуваа, да кажеме, на поплаки во однос на извршувањето на обврските кои што ги имат управителите, кои што управуваат со нивните стамбени згради, или пак во однос на управувањето страна на заедниците на собственици. Тука пред се би сакал да се задржам малку на овие предмети од граѓаните кои што ги доставуваат до кај нас. Пред се тие се однесуваат токму на онаа сфера на домување, да кажеме, што се случува ако во зградата нема управител, што ако управителот не се придржува на тоа што го договориле со подпишувањето на договор за управувачки услуги, како да формираат заедница на собственици и така натаму. Пред се на тоа се однесуваат и има и поплаки, да кажеме, кои што се однесуваат така станар со станар и така натаму, но тој број е малку помал во однос на овие проблеми кои што претходно ги наврев во однос на управителите или пак заедницата на собственици. Така, дали граѓаните според вас се запознаени доволно со работата на Комисијата за домување? Јас би рекол, запознаени се токму оние граѓани кои што би те дефинира претходно, тоа е граѓаните кои што живеат во стамбено-колективните згради. Може би 80-90% веќе се запознаени со работењето на регулаторната комисија за домување, како по однос на барањата и прашањата кои што ги добиваме дали по електронски пат или по писмен пат, веќе знаат кои се нашите надлежности и што можеме ние да помогнеме во однос во регулирањето на оваа проблематика. Нивните барања токму знаат за што станува збор и како е најдобро да регулираат оваа проблематика. Не да регулираат, него да побарат од нас мислење и каде да се обратат во разрешувањето на нивните проблеми кои што секојдневно им се случуваат при заедничкото живеење во стамбените згради. На што најчесто се жалеа станарите и какви поплаки добивавте во изминатиот период? Па во овие пред се поплаките вака би сакал да се послужам со поедноставни примери, така да биде малку појасно до граѓаните. Да кажеме, ако во зградата има лифт и сега некој од станарите кои што живеат на првиот кат, да кажеме, вика, јас не го користам станот и не сака да плаќа за лифт. Или пак се случува, вика, јас имам два стана во кои што во едниот живеам и за него ќе си ги подмирам обврските за домување, но во другиот стан во кој што не живеам, не сакам да плаќам во однос на домувањето, што значи не живеам и не сакам да плаќам. Други проблеми се јавуваат, да кажеме, вака конкретни, кои што би сакал да ги истакнам во сега, со прокиснивување на кровните конструкции, така да тие што живеат на последниот кат се најмногу засегнати, но заедничките делови на стамбените згради е собственост на сите станари, што значи не се должни само станарите кои што живеат на последниот кат од стамбената зграда да го реновираат или да го санираат покривот и така натаму, што значи во тој дел треба да учествуваат сите граѓани. Исто така, други проблеми се јавуваат околу лифтовите најмногу затоа што трошоците се тука најголеми, затоа што лифтовите законски треба да бидат сервисирани секој месец, а исто така еднаш годишно треба да имат и техничка инспекција за нивната исправност, да имат решение за нивната исправност. Тоа се вака во глобала повеќето проблеми. Така, по-конкретни да за граѓаните. Така. Како заврши 2016-та во однос на споровите, пошто знаеме дека некои станари и не си ги плаќаат обврските кои ги имаат, какво е досегашното искуство на комисијата и со што најчесто се соочувате? Како ги решавате проблемите, која е процедурата? Така. Во зависност од видот на проблемот, сега да, еве, ајде да локираме еден проблем, да кажеме,
станарите кои што не сакаат, некои што не сакаат, односно кои што не ја подмирили својата обврска во однос на домувањето, односно да ја платат сметките за домување кои што се однесуваат за предходните месеци или за тековниот месец и така натаму, во зависност од тоа дали таа зграда е управувана од страна на управител, што наси управител кој што има добиена лиценца од регулаторната комисија за домување или пак е управувана страна на заедница на собственици. Е сега, тие што не ја подмирили таа обврска, најпрво управителот е должен да го помини таквиот станар за да се ја подмири таа обврска. Во случај ако не ја подмири, тогаш доставува до надлежен нотар и извршител и тогаш нотарот или извршител, во зависност во која постапка ќе биде, до кога се однесува таквото побарување, и тогаш тие ќе извршат и присилна наплата. Но тука треба да се напомени дека при такво извршување, секако дека трошоците се многу поголеми во однос на домување, на сметката за домување која што е, да кажем, се движи во зависност од типот на зградата и во зависност од тоа што има во таа зграда, се движи некаде од 300 денари до 500-600 денари и така натаму. Така. Кои проекти, односно средби, ги имате до сега остварено и што е наредно во план, дали ќе интензивирате надлежноста на комисијата? Па, регулаторната комисија за домување перманентно одржува средби со сите други надлежни органи кои што се на некој начин засегнати со домувањето. Да кажеме, неодамно одржавме средба со ЗЕЛС, така да таму беа изнесени проблемите кои што ги има во општините, сепак стамбените згради ги има по општините, и така да таа средба беше многу конструктивна. И произлезе тоа што таму пред се најмногу се задржавме врз на инспекцијскиот надзор во однос на добувањето, кој го има тој инспекцијски надзор, односно кој врши контрола на работењето и на лицензираните управители, кои на оние што управуваат со стамбените згради, или пак контрола на заедниците на собственици. Нели, зградата може да биде управувана или од лицензиран управител, или пак од заедница на собственици. Има и мала разлика тука да направиме, заедницата на собственици може да управува само со својата зграда, не може да управува и со друга зграда. Значи, додека пак управителот може да управува со повеќе згради затоа што тој има лиценца и неговата дејност е првенствено домувањето, односно управување со стамбени колективни згради. Така, како да постапат граѓаните доколку во случај зградата да нема управител или заедница на собственици? Во случај, добро прашање, во случај ако во стамбено колективната зграда нема назначен ниту управител, а ниту пак има регистрирана заедница на собственици, тогаш првенствено надлежниот инспектор за домување во општината може да поднесе предлог, барање до надлежниот суд, кој што во вон парнична постапка ќе определи управител по службена дејност. По службена должност, така да судот тогаш има определи. А истото тоа може да го направи и некој од станарите во таа зграда, затоа што мој имаме случаеви каде што самите станари не може да се договорат дали ќе бидат управители, дали ќе бидат управувани од страна на управители или пак ќе бидат управувани од страна на заедница на собственици. Што дури на некои дури им одговара, вика, пубаво ние да, ете, немаме управител, пубаво вака ќе си функционираме, но со текот на времето таквото мислење, односно со донесувањето и примената на закона за домување, полека-полека граѓаните почнуваат да го минуваат своето мислење и почнуваат да ги почествуваат благодетите од донесувањето на закона за домување. Знаете, во секоја зграда има по некој што не ги подмирува обврските досега, односно пред да се донесе на закона за домување, не постоеше начин како да му се наплати на станар, односно на собственик на посебен дел, односно собственик на стан, да му се наплати за домување, за хигиеничарка, за заедничкото осветлување, за потрошената електрична струја, ако има лифт во зградата и така натаму, немаше можност како да му се наплати ако никој не ја подмирува обврска. Но сега со донесувањето на закона за домување сето тоа станува минато, што значи има и препишано е како и на кој начин да се регулира ова работа. Така, во случај ако нивната општина нема инспектор за домување,
Каде може да се обратат граѓаните и кој е надлежен за тоа? Така. Во случај ако во општината нема назначено општински инспектор за домување, тогаш во такви случаи надлежен е државниот комунален инспекторат. Што значи своите работи, своите проблеми и така натаму може да се обратат до Државниот комунален инспекторат. Од Законот за домување има обврска општината да назначи, секоја општина да назначи и инспектор за домување, затоа што на инспекцискиот надзор врз работењето на заедницата на собственици и управителите, исто така и врз собствениците на станови ја има точно инспекторот за домување. Што значи општините според овој закон се должни да назначат инспектор за домување. Се разбира, они општини кои што имаат стамбено-колективни згради, затоа што свесни сме во Македонија има општини кои што и немаат стамбено-колективни згради. Тоа е фактички помалите општини, таму кај што нема згради, што значи логично е да тие општини на некој начин и да нема назначено инспектор за домување затоа што нема стамбени колективни згради, да кажеме еве општина Центар Жупа или општина Маврово и Ростуше или помалите општини кај што нема колективни згради, тие општини не мора да назначуваат инспектор за домување, но сите општини други поголеми општини треба да имаат назначено општински инспектор за домување, се со цел за квалитетно стамбено живење, да имаат и граѓаните каде да се обратат, а исто така и управителите, како и заедниците на собственици, да можат да бидат на некој начин контролирани. Така. Господине Маловски, кои се обврските на општините според Законот за домување? Токму така. Покрај ова врска да назначат општински инспектор за домување, општините треба да водат и регистар на стамбени згради и регистар на станови во своите општини. Значи, овие два регистра треба да ги водат, а исто така да имат назначено општински инспектор за домување. Што значи, по однос на Законот за домување, општините треба да имат три работи. Тоа се регистар на стамбени згради, регистар за станови и регистар за, уствари, општински инспектор. Тоа се пред се главните работи кои што произлегуваат како обврска за општините од Законот за домување. Така, дали општините во Република Македонија го почитуваат Законот за домување? Така, колку го почитуваат? И тоа во голема мера, да кажеме, има општини кои што имаат веќе назначено инспектор за домување, дури некои општини имаат и по 20 инспектори за домување. Пред се тоа се поголемите општини, сепак таму се најмногу застапени стамбено-колективните згради, но за жал има и такви општини кои што иако имаат, да кажеме, стамбено-колективни згради во своите општини, за жал се уште немаат назначено инспектор за домување. Така, како е ситуацијата во нашиот град? Па, тука веќе има во општина Охрид, има назначено инспектор за домување, исто така има и од нова општина и двајца лиценцирани управители, а исто така и заедници на собственици. Така. Колку згради на ниво на Република Македонија се управувани од управители или заедница на собственици? Така. Овај процент на управување на стамбено-колективните згради од самото донесување на Законот за домување, почнувајќи од 2011-2012, има нагорна линија и се така се зголемува. Еве да кажеме да се послуша малку со проценти. Во 2011 20% беа управувани зградите или од заедница на собственици или од лиценцирани управители. Во 2012 тој процент нарасна до 42%, 13 48, 14 50%, 2015 53% и 2016 веќе 57%, можеби 58. Значи, нагорна линија. Нагорна линија, така да некаде 2837 згради се на ниво на Република Македонија се управувани од страна на
лицензирани управители, а исто толку се и управувани и од заедници на собственици. Односно, некаде 6000 изгради на ниво на Република Македонија се веќе управувани според одредбите на Законот за домување, што значи тој процент би бил некаде од 58 дори до 60% од зградите на, во Република Македонија се управувани од страна на управител или заедница на собственици. Тука добро е да се допрецизираме, за да биде појасно. Овој податоци се однесува според последниот направен попис во Република Македонија во 2002 година. Што значи, според пописот од 2002 година, на ниво на Македонија има околу 10000 изгради. И од тука, гледано според тој официален податок, кој што го имаме сега на располагање, некаде околу 58 до 60% веќе се применува законот за домување по однос на управувањето со стамбено-колективните згради. Или тоа некаде се околу 63.752 станови вкупно се управувани од страна на по однос на станови. Не згради, него станови се управувани од страна на лицензирани управители. Така, значи спомнавме лицензирани управители. Кои се условите за добивање за лиценца на управител? Најпрво, од самото донесување на законот за домување, условите за добивање на лиценца беа малку поригорозни, но сега, со оглед на тоа што оваа проблематика е релативно млада во нашата земја, тие услови се сега порелаксирани. Така да во почетокот, за да се добие лиценца, требаше да има 5 вработени, од кои што двајца требаше со високо образование и тројцата со средно образование во таа фирма во која што сака да добие лиценца за управување. Но сето тоа сега е минато на тој начин што сега тој број е намален на тројца вработени, од кои што едниот мора да има високо образование и двајцата со средно образование. Понатаму друг услов е тоа што да таа фирма мора да има 5000 евра на располагање, затоа што за да се отпочне со работа со некоја зграда, да има мора фирмата да има некоја финансиска подкрепа, затоа што оваа проблематика од почетокот спомнавме дека е малку проблематична во однос на тоа што за управување со стамбено колективна зграда трошоците не може да ги знаеш пред време, што значи мора да измине претходниот месец, во тековниот месец мора да направиш пресметка за претходниот месец, затоа што при исполнување на врските на во однос на домувањето, да кажеме во зградата, за да се види колку треба да се плати за хигиеничарка, колку треба за електрична енергија, па потоа треба да се види колку станови има во таа зграда, кои треба да управителот треба да ги распредели тие трошоци, односно тоа е фактички редовниот фонд за преходниот месец, за да може да им достави сметки на станарите, за да може да се за да може да се ги подмерат обврските. Значи во тековниот месец се достауваат сметките за претходниот месец. И од на управителот од таа гледна точка, затоа еден од условите за добивање на лиценца е токму тоа да располага со 5000 евра за да може да отпочне со работа. Исто така, значи друг услов е и тоа што треба да поднесе барање до регулаторната комисија за домување, да има, значи, да ги повторам во кратки црти сега кои се условите, да поднесе барање до регулаторната комисија за домување, да биде тројца вработени, од која да биде со високо образование, економски или правен факултет, да има 5000 евра на тековната сметка при донесувањето на при поднесувањето на барањето и при добивањето, при одлучувањето на регулаторната комисија за домување, треба да уплати 150 евра, од кога регулаторната комисија за домување ќе востанови дека се исполните условите за добивање на лиценца, треба да уплати 150 евра во денарска противредност за добивањето на лиценца. Овие се условите. Условите така. Така да не се кој знае. Според вас, дали е тешко така да се добие да лиценца? Да се добие, да. Не е тешко. Каков беше одзивот за добивање лиценца на управители во последната година, изминатата 2016-та, каков беше одзивот так, на вашата во последниот извештаен период, значи од јули до декември 2016-та, имаме 7 нови лиценци, издадено 7 нови лиценци, така да вкупниот број на лиценци некаде на ниво на Македонија е многу поголем, што значи само за овој период има 7 лиценци. Веќе
фирмите кои што сакаат да се занимаваат со оваа работа, ја увидува дека не е кој знае колку тешко да се добие лиценца, но сепак тешко е откако ќе се добие лиценца и да се отпочне со работа со управување, затоа што проблемите се многу многу осетлива природа за управување со стамбени колективните згради. Така. Колку активни лиценци имаме на ниво на Република Македонија? Активни лиценци на ниво на Република Македонија вкупно има 43. Но регулаторната комисија за домување за целиот период од самото самостојување, од самото постоење, нејзино постоење има издадено вкупно 55 лиценци, од кои што 11 се веќе одземени, затоа што регулаторната комисија како што има право да издава лиценци, да врши нивно продолжување по истекот на рокот на лиценцата, затоа што рокот на лиценцата е 5 години. Исто така има право и да одземе лиценци, има посебни одредби во законот во кои случаи се одзема лиценца и така натаму. Има вкупно одземено 11 лиценци, од кои што 9 се веќе правосилни, со донесено решение за одземање на лиценци, додека другите се во постапка да станат правосилни. Ајде накратко, зошто би се одзела лиценцата? Вака, лиценцата пред се одзема на начин за несовесно и неодговорно работење, кое што е констатирано од страна на инспекцијски, од надлежен орган за инспекцијски надзор во работењето на тој лиценциран управител, да кажеме, ако има пропусти, односно управителот не се грижи со внимание на добар домаќин во управувањето со стамбена колективната зграда и во основа на записник кој што е направен од страна на овластен инспектор за домување и има посебни членови одредби во законот за домување кои што се однесуваат токму за одземање на лиценца, односно да се востанови некоја неправилност во однос на работењето. Регулаторната комисија исто така врши и периодични контроли врз овие лиценцирани управители. Во случај се одзема лиценцата, ако не се задоволени условите при добивање на таа лиценца, што значи не ги може да се случи, да кажеме, во време кога управителот ја доби лиценцата, да ги исполнува условите, но со текот на времето, со тек на време да не ги исполнува тие услови, да кажеме, да се промени и во тој начин, на тој начин, ако се востанови таквата состојба, сето тоа се предуслови за одземање на лиценца. Така, дали граѓаните се жалат на управителите? Дали имаме чести? Така. Дали тоа е честа појава? Граѓаните секако, мислам, се жалат на управителите, но и управителите се жалат на граѓани, на станарите. Сега тие проблеми би можеле да ги лоцираме на некој начин, да кажеме, да ги групираме за подобро да се разберат. Има проблеми, да кажеме, на кои што станарите се жалат на управителите во однос на тоа што тие не се извршуваат својата обврска доволно добро или онака како што е наведено при подпишувањето на договорот за управувачки услуги. Додека пак во обратна насока управителите се жалат пред се на граѓаните, односно на собствениците на посебни делови, на станарите, во однос на неплаќањето на сметки. И тука, во тие релации се однесуваат повеќе проблеми, поплаките на како на управителите и така и на станарите. Но има и проблеми кои што настануваат помеѓу управител со управител. Најмногу проблеми кои што се лоцирани во однос на оваа релација управител со управител е тогаш кога станува збор за примопредавање на зграда, за управување на зграда при исполнување на условите кои што треба да ги направи стариот управител, да му ги предаде надлежностите на новиот управител, нели? Станарите имаат право со 51% од сите станари, ако се договорат да изберат управител, кој што ќе управува со нивната зграда, исто така тие со 51% може да се ослободат тој договор, да се ослободат да донесат одлука за разрешување на тој управител и за
назначување на нов управител. Истото тоа може да го направи управителот со зградата. Во случај ако не сака веќе да управува со таа зграда, може да еднострано да го раскине договорот со стамбената зграда. Е сега, кога доаѓа до примопредавање на управител со управител, претежно тука настануваат поголем дел на проблемите при префрлувањето на средствата од резервниот фонд од едниот управител до другиот управител, па нели законскиот отказен рок е 2 месеца, па откако ќе измени тој законски отказен рок за управителите, да кажеме во рокот 8 дена тие треба средствата да ги префрлат на новиот управител. Па се доцни со таквото префрлување, па потоа новиот управител доставува до кај нас допис барање, па ние на некој начин посредуваме во однос на разрешувањето на ваквите спорови кои што настануваат помеѓу управител со управител, или па има и случаеви, да кажеме, и заедница на собственици, претежно некои од станарите се жали на заедницата на собственици дека несоодветно и несовесно ја извршува својата работа, и во тој дел има поплаки. Така, пред да го заокружиме нашиот денешен разговор, кои се плановите на Комисијата за домување за 2017-та? Дали веќе се договорени некои средби? Пред се, општините на некој начин, како што напоменавме предходно, се должни да назначат инспектор за домување. Но сепак, тоа не е доволно само да назначат инспектор за домување. Инспекторите за домување треба поинтензивно да излезат на терен, односно да извршат надзор во, да кажеме, како во работењето на самите управители и заедници на собственици, затоа што инспекторите за домување се надлежни да вршат инспекцијски надзор како на управителите, но исто така да вршат инспекцијски надзор и на заедниците на собственици во они згради кои што се управува на страна на заедници на собственици. А исто така да ја констатират и фактичката состојба во нивните општини, колку згради имаат назначен управител или пак немаат. Што значи во таа насока во наредниот период сакаме повеќе да посветиме внимание во однос на излегувањето на терен на инспекцискиот надзор, на инспектора за домување да изврши инспекциски надзор како на управителите, така на заедниците на собственици, а исто така и во зградите кои што па немаат назначено инспектор за домување. Нели инспекторот за домување може да казни, кои што казни се пропишани во законот за домување, како на управителите, така на заедниците на собственици, но исто така и на собствениците на посебните делови. Така. Господине Маловски, аз ви благодарам што бевте мој денешен соговорник, што одвоивте време, ни беше голема чест и задоволство да бидете дел од нашата емисија. Ви благодарам и јас, благодарам од поканата. Почитувани, тоа беше си за ова издание на наша тема. Останете со програмата на регионалната УДВА телевизија. Довидување.